Сдруженијето на суди испрати остра реакција за одлуката на Уставниот суд донесена во мај, со која што беа отфрлени иницијативите што ги поднесоа со судскиот совет за поништување на одредбите од Законот за плати на суди. За Сдруженијето е спорно тоа што одлуката на Уставен се применува ретроактивно, што според нив е неуставно и го цитираат членот 52, кој гласи законите не може да имаат повратно действие освен по исклучок, кога тоа е поповолно за граѓаните. Отфрлањето на иницијативата за поништување на одредбите од Законот за плати на суди, која донесе на 29 февруари годинава, а почнува да се применува ретроактивно од 1 февруари годинава, е скандалозно, неприфатливо и де факто гурива правниот систем на државата. Ова одлука е исклучително опасна за правниот систем, бидејќи овозможува ретроактивна примена на законите без исклучоци. Па во таа смисла, во иднина би се овозможило бројни манипулации, но и злопотреби при примена на законите кои ги регулираат правата и обврските на сите граѓани, а воедно би се создала правна несигурност во право раздавањето, што е спротивно од заложбите на Република Северна Македонија, како и на преземените меѓународни обврски на државата. Сдруженијето најавува нова иницијатива исклучиво по однос на ретроактивната примена на законот. Бараат Уставниот суд да постапува согласно неговите надлежности. Во спротивно велат ке поведат постапка пред Европскиот суд за човекови права. Од Уставниот суд пак велат дека реакцијата на Сдруженијето не е правно аргументирана и наместо со платите и одлуките на судот да се бават со угледот на судството. Одлуките на Уставниот суд се конечни извршни. Судот по предметната иницијатива одлучи, но дел од реакцијата на Сдруженијето на судиите не соодвествува со уставната, правната и судската култура кои се од исклучително значење за враќањето на угледот и на довербата на граѓаните во правосудниот систем и воопшто во институциите на системот. Уставниот суд на 15 мај одлучи да не поведе постапка за Законот за изменување на законите за плати на судиите и за Законот за платите на членовите на судскиот совет. Судот утврди дека намалувањето на коефициентите за 13% е направено со закон што е во надлежност на собранието. Платите сепак станале поголеми бидејќи пораснала просечната плата во државата и останале доволно високи согласно статусот на овие лица. На почетокот на годинава собранието ги намали коефициентите за пресметка на сите функционерски плати. За судиите коефициентите кои се движеле во распон од 2,8 до 3,7 се намалени на распон од 2,43 до 3,21, а кај судскиот совет од 3,74 се заменети со 3,21 и 3,47.